Dame i gospoda, dobrodošli u štedna emisija. Večerašnjem gostine Ivan Einstein, koji već je nekoje vreme go nema na YouTube scenata. Zdravo, Ivan. Tuga je da napravime nekoliko muaveti, da porazgovarame, da go prašame kade bil, kade i kade će bide vo bliska idnina. Ivan, kaj si izgubio, brat? Правев му авети, јас сега дела, дел се му авети, луѓе што дела, наделим се радувам, делувам но сега, па делувам повеќе, веќе не чекам, а зашо ме прашуваш да не ти сметам, мили ти фадам, не веме сега. Тоа на приватно зборевме вчера, тука е паблик, народот гледа. Окей. Не е за парите? Не е за парите, е за квалитет, порано главајвме на скалите, сега сатите на самите, себе ги трошиме. Проширен пораснав сан, ти во стоиш доживе, после кажи све што си правиме, правиме сами, ти се жалиш. Па некат, види, си остел флека, тука те знаат, поштуваат ценат, немаш ли цена, другите нагоре целат. Секум се пеки, имај страда, притоки реки, а ја не сум као нив, нели? Па нели не си? Муавети лесни се, ова кеш стига, морам да спијам, ко да ке сијам дома, ке сидам, оно песни да творам. Тоа беше се за вечерва, драги мои, вие сте сведоци на квалитетни муабети кои што ги започнуваме од оваа нумера, а следуваат 12. Ви благодариме за вниманието.